почнаа да стинуваат неколку информации околу мене дека она ќе се мажи. Значи ова го зборувам за причина. Ова е ретро, се не враќам. Да, во кратки црти да не се навраќам многу. И јас ги игнорирав муавет, ги игнорирав. Сакам да докажам дека не сум светољубива и дека се што правам не сум, да. И ја игнорирав, но меѓутоа пошто си со тие луѓе во тие кругови, нормално е дека сакала некој мораш да ги слушнаш. И јас не набедај, викам чека да го проверам ова. Ова веќе 20 дена ми труби у глава и кога проверив, сватив уствари за што станува збор и така тргна приказната, па ја објавив дека ќе се мажи, па пак си скаравме, па пак си смирив. И така и сега... Се скаравте или се смиривте за да напишете за разводот? Не, се смиривме, па бев на свадба во Милано, сега и така. Мислам, знаеш што? Дори ексклузива добила. И да. Ти вика, нарава учење, па нема везе, ќе пише он све и така, ким помина. Не, нема проблем, мислам, знае Благица дека ја во принцип не функционира на злоб, па и ти знаеш и ели знаеш. Се е во интерес на работата, се не може секогаш да се сакаме. Дали ти причи што многу од твоите колеги, значи не ги проверуваат информациите и пишуваат се да, што ќе им текне. Да, бидејќи тоа според мене не е професионализам и се создава една лоша слика генерално за новинарите. Бидејќи јас ги знам работите, колку што ги знаат и тие, и јас не сум го објавила тоа од причини што не ми е допроверено. Или не сакам да компрометирам луѓе, ако нешто што го знам не ми е до крај. Иако не можеш секогаш до крај да го потврдиш, меѓутоа процентите да преовладуваат во позитива. Значи, да бидам прилично информирана и одам до таму до каде што сметам дека би можела утре, кога ќе излезе текстот, ако бидам во непријатни ситуација, да се одбранам, да. Затоа што пак мојот дел да си го кажам. Инаку ми пречи и често пати вака ќе гледам телевизија и ќе слушнам нешто. Што... Ама добро сега, не можеш да замериш. Еве и вие сте. Да, мислиш дека сте ценети воопшто новинарите? Па не мислам дека... Ја слушам често пати, дајде што купуваш тоа или ова, значи не е битно да именуваме секој весник, таму се лаги пишуваат. Знаете тоа добро тоа? Па добро, ако размислувам во глобала за професијата, знае да ме допре. Ако размислувам за себе... Имаш никоја тужба, by the way? Не. Не сум имала тужба. Па се, не проблем. Добро се тогаш. Не знае, ми се заканувале со тужба, но тужба не се никогаш не се случи. Чекни негде. Добро, подозрева си да тужат нешто, си да полуден и така да. Не, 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 ми се заканувале многу пати деманти во демантите, ќе се видиме на суд, па или на телефон ќе се видиме на суд. Имало едно така неколку ситуации, но ако јас сум сигурна дека е тоа што сум го кажала е така, затоа што никогаш не зимам еден извор, туку се тоа малце поише луѓе. Да. И оно што сакам да го кажам, уствари неколку пати до сега сум го кажала, ако за некого нешто да пишуваш, подобро е да не го познаваш него, многу да му ги знаеш луѓето околу него. Тогаш е многу поубаво, затоа што тој никогаш ништо нема да ти каже. Нормално. Да. Ме интересира дали ти сама одлучуваш, значи најчесто дали ќе ставиш на словната ти што сакаш или има, значи повици, ајте молам Весна ставиме на насловна, не има таква ситуација, значи, ајте молам ставиме на насловна, меѓутоа секој се епа, може. Ајте молам ставиме на насловна. Па значи на насловна. Како да каде за која рубрика? За која рубрика? Ќе правите ве готово. Или нешто направено, не шалам, стварно колку има такви повици, сакам на повици, сакам на насловна, има повици од типот сними песна, сум за насловна и сега имам добра фотосесија. Да, имам нова фотосесија. Најшто ми е глупаво најмногу? Ми е глупаво кога пејачка ќе се јави и ќе каже имам нова фотосесија. Аби чекај ти не си фотоделка, модел, не си, не знам, пејачка си, израдуваме со песна, со некој хит. Не ме радувај ти со фотосесија. Да. Фотосесијата е пропратна работа на вистинската професија. Так. Но има такви си прават фотосесии. Или некогаш за потребите на вест, јас можам да нарачам фотосесија, бидејќи за одредени ситуации ние правиме фотосесии. Ќе поврземе одредена ситуација од секојдневното живење или политички или економски проблеми, зависи. Ке нарачаме некоја девојка да направи таму и таму фотосесија или ние ќе земеме некоја манекенка или пејачка па ќе правиме. Тоа се наменски фотосесии кои... Да,
или авангардни, или малце претирани, меѓутоа тоа добро, јас сум, да. Јас сум за провокација. Јас сум за провокација, значи... Сумуват. Да. А како би биле шоу бизнисот и естрадата, ако нема провокација? И сокови, ако, ако би биле они и сите исти со сите нас, што си идеме на работа секој дневно, исто што се шуткаме по кафиќите низ градот. Мислам, треба да идем. Кој лик најмногу продава Весник? Низ вашето искуство? Има некој... Па, покрај Тоша, што предпоставувам дека секогаш го кажува. Добро, да, Тоша секогаш продавал. Меѓутоа, има и ликови, но има и настани кои продаваат. Така да, да речеме... Вистински или измислени? Не, не, не. Вистински настани што се случиле. Пак ја спомнам, Благица, да речеме, 2000-та година направивме една фотосесија, јас направив... Верти случи, пак е Благица. Да, не, да. Ја фативме во муавет, па ми текна, а меѓутоа беше стварно откачена фотосесија во незиното джакузи, што е се актуелно за време на разводот. Новогодишна фотосесија. Кажи нешто што не знам, ја немам поимова за джакузива. Ти имаш посебни измари весна. Си купиш вест, ги се прочиташ, тоа одеше во серии. Да, ми текнува мене на джакузите и вокаде имаше со пена нешто да биде. Да, 2000-та. Да, тоа пак... енормно се продаде, навистина тогаш таа фотосесија за нова година. Имаше направено кај Сретен фризури со лампиони на фризури. Да. Мислам, ако... Добре, ама, треба така, мислам, треба така, треба силикони, треба липосукции, треба шминкање, треба екстравагантни фризури, гардероба, мислам се, само да не ги затвараат оние што носат оригинали, ама инаку треба. Јас го почитувам тоа, ама мислам така функционира светот, зошто да не биде тоа и кај нас. Кажи ми, дали некогаш ти паднало на памет од сето она што не си го напишала, го знаеш да направиш добра книга? Да, ми паднало на памет. Досега бегав од интернет и компјутер дома, затоа што мислам дека премногу е цел ден на работа да се зрачам пред компјутер, па уште и дома да отидам. Тај кучава ти лајк, да не ме шеташ. Но, како? Тај кучава дома ти лајк, викаш, не ме шеташ. Да, да. Но... Не можеш да бегаш од техникава толку и да напред и сватив дека за многу работи што ми беа потребни, односно за ситници, јас морав да отидам на работа и тоа да е недела или не знам. И сватив дека подобро е да имам дома компјутерот колку да идам пола саат на работа. Да, и затоа купив и сега мислам дека во најскоро време ќе седнам и ќе почнам да пишувам нешто, прво као за своја душа, а докаде ќе стасам и дали тоа ќе биде преточено во книга понатаму, не знам, ама би сакала. Ја ти гарантирам со тие тајните. Би сакала од тој дел, секако тоа ќе бидат измислени имиња на личностите и професии, бидејќи ако тоа не сум го кажала во Весник, немам потреба сега да го кажувам и немам потреба да ги компрометирам луѓето на ваков начин, но мислам дека многу од нив, без оглед што се измислени ликови, ќе се пронајдат без оглед дали ако е пејачка јас да ја... Ако е пејачка јас да ја ставам актерка или водител или обрат... Малите тајни на големите луѓе. Јас ќе ги измешам ликовите, да, тоа ми е идејата, да ги измешам ликовите, затоа што имам премногу информации во себе што некои за секогаш останале во мене, затоа што да речеме луѓето со кои сум го правила муабетот и се многу блиски. Други така сум ги споделила со многу близок круг, затоа што во принцип приватно ја не сум трачерка и лапача. Не, не. Никој не рече тоа. Не сум. Ово го правам што морам. Так. Не, на вистина не сум и може да прашате мои блиски луѓе. Многу малку ми интересира за другиот, што прави тој приватно. Но, ако станува збор за Весник... Ти десна и предозиран ке информација. Да. Тебе и логично да не ти прави тоа веќе кејф, да не ти е убава. Да, бидејќи не е малку едноставно да ги живее животите преку работата на другите. Некоја презиситување, да, да. Искрено, минатиот пат, не знам со кого прав мове, ти кажав дека занимавајќи се со тугите животи, заборвив на својот и тоа е така, затоа што... Времето те носи, настаните те носат, ниту можеш да имаш конкретно да се договориш со некого. Да... Јас не можам да го планирам денот утре да кажам добро, таму и таму и таму. Да. Зависи... Како со мена, например, што е ситуацијата. Така е, значи никогаш не знаеш што ќе се случи. Идеш на работа наутро со еден план, а се враќаш со сосема... Весна една кафе е другата недела. Елена и другата недела и така поминало времето, никако да се видиме, никако. И па сега, ако ти имам наслана, ќе знаеме дека сте другата.
Дарки. Да. Да знаеш. Да. Ке направиме некоја фотосесија. Мора, мора. Како ти измрка фотосесија? Да, да. Ја и во кола измрка тоа. Ја ти навака викам плаче за фотосесија. Може, може. Плаче за фотосесија. Добро. Малку да отидеме по приватното, да останете за време во меѓутоа си одличен соговорник, одамната сакав за Агустин.